Во Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев во Штип започнаа подготовките за реализирање на сите предвидени активности, одобрени од Министерството за култура, но и проекти кои традиционално се реализираат во изминатите години. Предвидени се инвестиции за обнова на универзитетската читална, која интензивно се користи од страна на студентите. Од она што е поддржано од Министерството за култура се издвојуваат проекти од национален интерес. Станува збор за проектите Нокс со Андерсон, што ќе се реализира во текот на април месец. Проект што традиционално се одржува веќе неколку години. Неговата реализација ќе биде секако и оваа година. Понатаму проектот Книга до инвалидизирани лица, што исто така успешно се спроведува минатите години. Понатаму следува проектот Обука за библиотекари, на тој начин што нашата тенденција за доквалификација на сите кадри ќе се реализира со поддршка на Министерството за култура. Следуваат и меѓуопштински конкурси, меѓуопштински натпревари. Тоа едниот е меѓуопштински натпревар за млади библиотекари, а вториот е меѓуопштински конкурс за краток расказ и за поезија, кој што ќе се реализира по повод Светскиот ден на книгата и авторските права. И секако активности поврзани со промоција на книгата, и тоа како на новата продукција, така и на книгите кои што се проект на Владата на Република Македонија. Исто така одобрени се и проекти кои се однесуваат на меѓународната соработка на Штипската библиотека со библиотеки од соседните држави, а исто така ќе се промовира и сопствената продукција во рамки на издавачката дејност на Националната установа Универзитетска библиотека Штип. Поддржан е проектот со наслов Заеднички искуства од сродни проекти отвораат врата за европски проекти. Овој проект го реализираат Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев од Штип, заедно со библиотеката од Јагодина, Република Србија, на тој начин што ќе работиме на заедничко претставување на двете книжевности, тоа како македонската, така и српската истовремено, и при сето тоа ќе правиме промоција секако на нашата ново откупена продукција, на нашата издавачка дејност и воедно на книгите што се проект на владата. Во рамки на програмата за реализација на проекти и активности кои се изготвени од раководството на библиотеката веќе од наредната недела, односно на 3, 4 и 5 февруари, по повод роденденот на Гоце Делчев, ќе се организира саем на 130 тома македонска книжевност во македонска и англиска верзија. Сите љубители на пишаниот збор во текот на овие три дена ќе можат да се обезбедат со книги по унифицирана символична цена од 157 денари.